Стигнавме во една нива на патот. Медија Луна, еве ги газдиве. Еве убавина, конечно нешто како наш стил. Не дека во 5 Star беше лошо нешто. Ама ова е поубаво. Сега сме тука баш у природа, со планините околу нас, да доживееме Куба на вистински начин. Стигнавме еве нашата бавча, нашиот двор. Се имаме тука, може да почнеме да одмараме. Добро дојдовте во ново видео, екипа. Ајде да ви покажам што имаме. Еве ги лежалките, ова ни е терасата. Бачко е тука градинарот, не наш на газдите. Овдека ни е како дворче со седенка, како ресторанче, имаме масичка за уживање, пивце. Еве ни го погледот да го видите. Ете го пейзажот. Лудило е, лудило. Ајде да ви покажам внатре. Си газиш бос. Влагаме внатре, пробно кукиче. Имаме два големи кревети, убаво наместени, со вентилатор, телевизор, што нема да користиме. Чекај да видиме фрижидерот. Не да работи. Полн, бачко, полн со се што ни треба. Пивце, пивце за живце. Имаме клима за качалки што не ни требаат, севче, пешкирчиња. Еве го тоалетот. Чисто сол, за да ви кажам искрено. Вако нешто не сме виделе. Еве бањата. Страшно често. Искрено многу чисто да ви кажам, брат, стварно. Многу ми се свиѓа. Сега да се распакуваме и да одмараме малце. Леле, луѓе, со марки имаме да ви покажеме нешто. Ајде. Небото покажи ви, види. Само пази да се боцнеш. Нема нова коконат, го извадиле. Зашто? Ајде, ермано, да видиме се. Сега ќе го рока кокосот од Сабајле. Имаме да пиеме нешто свежо. Кај бега? Ајде, бачко. Он е хостот, да знаете, само дечкова е негова цела куќа тука и почнува да работи нешто, значи се снаоѓа и заедно имаме идеи како да направиме нешто поинтересно, повеќе атракции за да може да заработува повеќе, бидејќи има многу потенцијал, има планини, има пештери. За фотографија е идеално, има луѓе кои работат по ниви, има интересни куќи, сите се многу пријателски настроени. Место е, искрено ви кажувам, измислено. Еве ти голем кокос. It's heavy. Може ти падне. Еве ни го доручекот. Овоќето го стопивме веќе. Имаме омлет од домашни јајца. Не го снимив домато да ви го покажам. Еве тука се гледа вистински домат, вистинска форма. Од бавча. Сериозно, значи ова е перфекција. Ако не сте знаеле, ова е гуава. Зелено од надвор, го има и на Бали, таму често го едам. Мене ми е омилено овоше. Сега имаме и сок од гуава, како освежува. Лепчето не е класично лепче кога ништо знаеме меко, него е баш крцкаво тврдо, како двопек нешто. Има мармалад, мед, Имаме путер. кашкавалче. Еве ни го шоферот за денеска. Сами си го недовме, имаме тура, сега плаќаме 30 евра за овој цел превоз. Денеска во Шевролет се возиме. Затворено ова. Драган, Едит, Марк. Купиме тикети од ДКС, карти. Малце слабо се разбираме, но ќе се снајдеме. Не ни е прв пат на ваква некоја авантура, да бидеме без група, така да многу е битно да се навикнеш на ваков начин на патување и после се ти е лесно. Во оваа пештера имаме кациги со нас. Еве тука. Ти сакаш црвена? Iron Man. Океј. Не знаеме која за деца. Има вакви за светолки. Little Boss. Спремни сте? Си. Ти спремен си? Местово е средено, кончиња, помени кон дека. Имаме водич кој не збори ни еден збор англиски. Сега сум гледал Касандра и млади монтовници, па ќе разберам нешто. Овој, Алфонсо се вика. Имаме водич и имаме чувар, крава, црна, бара карти. Треба да идеме таму нагоре, се качуваме. Ете оваа шума, џунгла. Пештерава е голема, долга, 46 км, најголема во Куба, но мислам дека и во Централна Америка е една од најголемите. И има 7 нивоа. Кога има многу кој дождовна сезона се полнат до второ ниво се полни. Ние денеска ќе го имаме 6 и 7 ниво. Оваа пештера не е за сега малце по за напредни планинари, затоа Марк е со нас. И може да видиме жаба, змија, гуштер, лилјак, скакулци, буф.
Уште нешто кажа, бе? Доста е толку. Одиме. Полека како движиш? Еве го погледот. И влагаме внатре. Таму горе има лијаци. Овдека да знаете само, ова е се варовник и кога е дождна сезона, овдека буквално врне внатре и ги формира сталагмити и сталагмити. Го се спојат ки прават овие колони. 3,6 мм растат во година. Не мислам дека години ова тука старо, од времето на Джурасик. Види го. Ова тотално вреди 60 евра за сите нас со превоз, бидејќи ова е надвор од туристичката патека. Ниту еден автобус, многу ретко ги носат туристите тука. Многу луѓе што се во групи, постари, помали, не може да искачат, затоа не ги носат. Но ова луѓе е нешто спектакуларно, искрено не можам да ви го опишам, ова е вакво нешто неам видел, сум бил во многу пештери. Една е приближено на ова спектакуларна, тоа е во Виетнам. И не знам дали го гледате ова, но ова е гнездо на колибри. Ова белото е од пајажина. Че буквално крадат пајажини и го прават гнездото. Длабоко. Видете ги овие лијани. Видите колку е цврсто ова. Мало, ништо не му може. Тие што го гледаат Тарзан лето со овие. Марк не го гледал Тарзан. Значи имам таа нова информација, само што ми кажа човекот, многу слабо збори англиски, така да малку се мачиме со мојот Касандра јазик и да се разбереме. Откриена во 1952 година, че е прилично нова и најдено е во неа скелет од жена од заборив третото племе што живеело тука, како се викаше на Ино, да, нема веќе. Најтешкото име, 2000 години стар скелет. На третиот и четвртиот левел има да се види цртежи на зид, но не од боја, него на гребено. Таму не може да одиме бидејќи тоа не е за туристи, многу е потешко да се влезе, а е многу пубаво, тоа кажа шефот. Музичарот Марк. Видете овдека, буквално има вегетација, има флора. Значи лијаците носат семиња навечер да јадат тоа што паѓа во овие влажни делови каде што има водичка и расте нешто, некако растение. Да завршиме пештерата, доста уморни, доста време траеше, идеме у кола. Еве кукичката, стигаме дома, ми кажам дека нешто имам закачам из аеродромот или авионот или автобусот и плюс станав у 3 саат бајле, правев видео, значи не сум наспан, нос ми тече, нешто ме дрма, затоа едно 5 сати се да ги оспиам ако можам да одморам и со нова енергија за утре. Кога имаш некој вирус или кога нешто те тресе у Азија или на малки тропски места, ова се пие, да знаете, ладно, ќе те рефрешира малце. Иго кокосово месо. Во модерна кола сме, да знаете само. Ја уште не сум марен, но мораме да одиме да јадеме нешто. 5 евра до град да знаете такси само. Ајде, дошто? Многу сме гладни. Ова е многу добро. Комприче со лут сос, многу добро. Го сакам местото, сам си ставиш рум. Ти носат без алкохол и сам си го пуниш со алкохол. Многу добро е. Добра шема. А што ќе пијам јас? Ти вода. Не сакам само вода, тоа не е се. Ја не сум обично за пиња коледа, ама ова е многу добро. Еве и Ел Ниньо ќе пие коктел. Среќен? Да. Ајде, да оздравам побрзо. И вие да не се разболете одвратно на тропско место кога се болете. Оваква паста луѓе во Италија не сум. Ајде на здрави. Ајде ја покажам сега улична проститука овдека. Има многу французи овдека, дури сите пробуваат да зборат француски. Најмалце енглески. Пинтата е што увињале, сега да седе подолго, не може да работите, ако работите ако сте дигитални номади, бидејќи нема интернет. Овдека моментално има по 3 сати на ден интернет. Сега нема, се на генератори, затоа нема интернет. Гледате ја црква, како да сме назад во времето. Ајде, друштво, пак кај батко Луис, но се зезна колата нешто на Луис, бречко. Добро утро.
утро. Денеска малце подобар, само што носот да прекине да тече. Повеќе енергија спиеме вчера од кај 8 саат до 5 и до сипал, Марк до сега 7:30 и одиме на мала прошетка. Денеска е онака свежичко баш. Многу е пријатно. Еве патеката што ја движиме. Буквално ова тука е надвор од сите туристички патеки. Пробуваат луѓе да направат рурален туризам, нешто како во Камбоџа, како во Лаос. Проблемот е само што нема интернет и нема струја. Да, така да денеска си одиме бидејќи немаме више ни батерии и мораме да движиме на кај Хавана каде што пренокиме една вечер и потоа одиме на кај Тринидад. Но сега прво маваме доручек, се качуваме на коњи и одиме тамо. Е вакво овоше не сме виделе се уште, прв пат го гледаме. Како се вика? Шери моја. Како твоето презиме? Да. И натре многу меко, ова како пудинг. Има големи семки. Вкусода само плаво, се плюка. Семките нормално. Па пробај и ова, и ка знаеш. Ова како пудинг. Ова ни е Џорди нашиот каубоец за денеска. Ова се дорчовците, кончињата што ги јаваме. Ево и бачко. Ова ни е водичо да знаете. Он знае се и изборува многу добар англиски, така да ако дојдете у Куба, он ви е човекот за се. Ова е на Марк конјот. Како сега твојот коњ? Дорчо. Кај си Дорчо? Кубански Дорчо. Ја, Џони бе. Ама знаем може да се возам. Сега ќе се возиш, да. Заедно сме ети. Ова е традиционална фармерска куќа во Куба. Имаме кокошки, свинче, кучиња. Во овие куки сушат ливчиња од табако, од тутун. И тука имаме пак бавча, кромиче, падлиџан. Ова е sugar cane, папче шекер, не знам на македонски. И тука имаме тутун. Вака почна пинк боја. А ова е местото сега од каде што имаме прекрасен поглед кон целата Винјалес долина. Место ово измислено, каде што имаш и сок да пиеш за 300 или 600 песоци, што не е многу скапо. Луѓето дека работеле фармери, но виделе дека со туристите доаѓање може да прават некој динар повеќе и што си го практикуваат тоа. Едете ни ги коњите, одиме да јаваме и да видиме како се прават пури. Не тоа што бевме пред некој ден, зашто тоа не беше баш добро. Така ќе видиме вистинско. Еве ги дорчовците, имаат и комши, 3 нови. Чудно нека не јадат, се убијат јадење пред јаска, едите ќе утепа да земат ченка. Кај сте бе, браќа? Готови сме. Спремни. Гледате ја, куќерката. Тука спијат животите, таму луѓето. Одиме на фарма за тобако, за тутун. Да видиме вистинска пура како се прави. Све боли. Стигнавме да видиме вистински кубански пури. Како се прави? 60.000 тутун растенија има тука. Има тука многу банани и измеѓу бананите имаме кафе, затоа што кафе сака пола сенка, пола сонце. За жал има црв што јаде и све треба да се фрли. А вакви што се листови изедени веќе од гасеници или како да ги кажете, не може да ги земе државата, не им ги зима, не им ги откупува и пропаѓа цела берба. Затоа сега земаат од стари пури користени, го користат тоа изсушеното и го фрлаат на секаде. Сите овие гасеници бегаат, не го сакаат тоа. Така да тоа е како некоја заштита што ја ставаат. Од едно вакво шише со семе, малецко че го гледате, излагаат 250.000 стебленца тутун. Сега ќе влеземе во кукичката, каде што сушат тутунот. Еве ги. Ова се што го гледате за некој месец ќе биде полно со тутун. Значи наредени вака како линии и таму движиш вака. Так, зашто има премногу. И ако седиш многу долго внатре, почнува да се лошо од миризбата, што е јака, интензивна, а сега ќе ви покажеме како се сече за пура да се направи. Значи овие се сега еластични.
и спремни за ролање. Во вената што ја гледате има најмногу никотин. The different kinds of cigars they make. Пурите во оваа фарма се лепени со мед. Медот е многу добар како лепак. Поскапе, станал популарен бидејќи Че Гевара пушал пури со мед, бидејќи му помагало со астмата, помалку кашлал. Сега дали е тоа мит или е точно, не знам, не можам да кажам, не сме експерти, но исто така има и подобар вкус. Фабричките пури, кои се 90% од оние што искачат од Куба, се лепени со јаворов сируп. А за ферментацијата, фабричките ферментираат 45 дена. А овие во сега ние што ги имаме во рака, ферментацијата на природна база е година до година и пол. Ни дадо и банани. Искрено, оваа цигара што ја пушиме сега е топој. Оке, друштво, одиме. Take care. You have a friend for life whenever you're in Europe or I'm coming back. Same. Take care. Повторно со автобус продолжуваме со турата и сето тоа што ни од Jungle Tribe. Сега сме со друга група, исто од Србија, да видиме долината на Вињалес од друга страна. Хотелот Јасмин и најубавиот поглед во Вињалес. Ние гајле имаат и базенче, си уживаат, а ние цел ден, односно цел утро, таму јававме со коњи. Добро утро, прво утро во Хавана, да пиеме кафе, не во ресторан, него откај шефот. Едно кафе вака е 20 песос, што е џабе. Грасијас. Супер кафе за 20, сега заштедивме некои си 700 песоси. Видете црквава од колонијално време, страшно убава. Буквално луѓе, архитектурата во Хавана е магична. Сега ќе ви покажеме што добиваме за 9 евра доручек. Мислам, 9 евра од човек. Значи, немојте да мислите дека Хавана е ефтино. И тука нема на цени за туристи, цени за локалци. Приватно се што е скапо и за нас и за нив. Muchas gracias. Па за 10 евро од порција, што не биде вака. Гледате ова чудо тука пред нас, празно е, нема жив човек во хотелот. Тоа таму да знаете само дека е првиот Хилтон во Хавана што е направен. Сега е Хавана Либре. Што не работи? Еве за бейсбол. Знаете дека национален спорт во Куба е бейсбол, ама сега почнува да играат многу повеќе фудбал. Наш фудбал. И моментално разговараме за бензин. Да ставиш бензин се околу километар, 2. И можеш да ставиш фул резервоар. Значи во бензинската со песоси кај што плаќаш државната можеш да ставиш најмногу 14 литра. Од Карши има бензинска каде што плаќаш во долари, нема жив човек, таму можеш да ставиш колку сакаш, што можеш да ставиш буквално. Е уште една линија за бензинска, ова е пократка, само гледа кола. Видиш што чека да земе бензин. Партали, но празно, нема бензин. Немаат моментално бензин, немаат никакви залихи на бензин. Ета авенија. Ја завршиме турата, сега одиме да ги оставиме само водите што ги спазаривме и да одиме да пиеме коктелче некаде. Ја мислам да качиме горе и да не се симнеме пак, затоа што утре треба да станеме пак рано, да бидеме спремни 8 или не знам кога ќе не знаме. И да одмориме, Марк скоро заспа во полата и готово за денеска. Мислам дека ја може така да еме благо нешто сега и да си легнеме да спиеме. Може така се стизаме на благо. Ајде.
Добро утро од сончева Куба, денеска е нов ден. Се надам дека веќе ги имате гледано другите видеа, дека ви се допаѓаат. Ова е екипата, они двајца се локалци, они се баш од тука, од Куба, од Хавана и знаат се што може да ви треба, овие двајца дечки ќе ви помогнат. Сим картици, се што ви треба, храна, јадење, пиење, забава, се што ви треба, буквално организација, они се знаат за градов. Денеска одиме да земеме сега автобус и ќе возиме 6 сата, 300 километри до Тринидад. Тринидад е градче УНЕСКО. Вела дека е многу убаво. Не сум бил, не знам. Убаво е Тринидад? Лепа. They speak some Serbian. Зборат малку српски, да. Имаме доста за возење, како што кажав. Тоа е што е, имаме спремно за Марк да гледа се на телефонот. Но од Хавана повторно се враќаме, бидејќи ни е многу убаво тука, ќе останеме уште еднаш да се возиме уште на олдтаймери. Оке, се е окей, само да ви кажем еден проблем, што немаме јак интернет и струја, но се снојаме. Дечкиве, значи знаат, одма ти пуштаат интернет дата и може да се работи. Во центарот на Хавана можеш да користиш интернет вчера, значи аплодира околу 30 гигабајти, се на се без проблем. Значи временски не е толку брзо, мислам дека околу 4 мегабита од секунда, но сепак завршува работа. Бидејќи сега имаме Викторче кој ни едитира. Да не должам многу. Ви благодарам што не гледате, ви благодарам што сте дел од нашите авантури, многу ни помагате. Тоа е тоа. Чекувајте дека на крај на авантурата ќе се уклучиме лайк, subscribe и се гледаме во наредно видео. Peace!